Од денес единствениот зоопарк во источниот регион е збогатен со нови животни. Нови станари се три елени лопатари и едно ждребно пони коњче, што значи дека паркот наскоро ќе добие и принова. Меѓутоа, наскоро се очекува да бидат донесени и бамби срнички, џуџести кози и секако долго најавуваните мајмуни. Денес успеавме да добиеме две нови животни, односно добивме едно ждребно пони конче и добивме три елени. Значи, со ова го збогативме фондот на животни овде во нашата зооградина, а во скоро време ги очекуваме да дојдат и мајмуните, значи тоа ќе биде више завршен проект на овој дел од зоолошката градина. Бесплатниот влез од самиот старт и над 40 видови животни придонеле за над 15.000 посети во зоопаркот во Штип. Сѐ она што е направено во овој миг е направено нешто што нашиот град го вклучува во ретките градови на Балканот кои имаат своја зоолошка градина. Ако успееме, сега тоа ќе го кажам, да спроведеме еден заеднички проект преку средства на Европската Унија, кој го работиме заедно со општина Ќустендил од Република Бугарија, можеби ќе добиеме и 260.000 евра за да ја прошириме зоолошката градина во делот кој се наоѓа на шумското стопанство, и лично мислам дека тогаш можеме да размислуваме и за некои други животни од групата на предатори. Ние како претпријатие сме спремни да одржуваме максимална хигиена, како и да ги обезбедиме сите хумани услови кои што се потребни на самите животни. Сѐ со цел нашите граѓани да се чувствуваат пријатно кога ќе го посетат зоопаркот во Штип, додаде директорот на јавното претпријатие Исар Ангел Бојаџиев.